Во извонредна сценографија со настап на ученици од сите возрасти, Основното училиште Рале Кратовче синоќа ја реализираше својата училишна академија, која ги воодушеви присутните родители, ученици и други гости. Преку долго подготвуваните точки, учениците како да се натпреваруваа кој подобро ќе ги изведе музичките, ритмичките и драмските настапи, за што добиваа долготрајни аплаузи. Вообичаено најинтересни за публиката беа најмладите, кои на дело покажаа што научиле и извежбале. За едногодишниот период меѓу две празнувања и за постигнувањето на учениците и наставниот кадар, како и за реализираните проекти, зборуваше директорката Гордана Манева. Во секоја година моите колеги несебично работат заедно со нашите ученици, за да можеме да се покажеме во најсветла точка. Денеска делегација од училиштето положи цвеќе на бистата на патронот Рале Кратовче, поставена во училишниот двор. Група ученици читаа дел од својата наградена поезија, а група ученици и наставниот кадар замина на Свиланово, местото каде што загина Рале Кратовче.